За вашето утрешно мени ви предлагаме да подготвите: за предјадење солени бомбици со кикиритки, како главно јадење пилешки гради со печурки, за десерт тропикал торта. Гурмани, излезе новиот тематски број на списанието Храна и вино, матурски и други свечености. Подгответе се навреме за одбележување на вашата матурска прослава со трпеза што ќе воодушеви секого и вкусни предјадења, главни јадења и десерти во кои ќе ужива секој. Не пропуштајте го новиот тематски број на списанието Храна и вино, матурски и други свечености. Веќе е во продажба. Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња. Оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонјезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. Хималајска сол содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Зачин К+, произведен од органски сув зеленчук, мирисни зачини со најдобар квалитет, надополнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин К+. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите солени бомбици со кикиритки. Во длабок сад го ставаме брашното. Во садот кршиме едно јајце. Второто јајце го кршиме и ја делиме жолчката од белката. Жолчката ја додаваме во садот со брашното, а белката ја оставаме во сад настрана. Во садот го додаваме млекото. Посолуваме. Го додаваме и маргаринот. Со рака ги мешаме со стојките, замесувајќи тесто. Кинеме парче од тестото. Во средината ставаме една кикиритка и ја формираме бомбицата. На истиот начин од тестото ги формираме сите бомбици. Потоа секоја бомбица ја свалкуваме прво во белката, а потоа во сусамот. Ги редиме во огноотпорен сад. Садот го ставаме во редна. Печеме 20 минути на температура од 220 степени. Го вадиме садот од редна. Ги вадиме бомбиците од садот и ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со листови целер
и гранче црн босилок. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 40 минути. Овој рецепт ќе го најдете во новиот број на списанието Храна и вино, што веќе е во продажба. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје темјаника со зеленикаво жолти нијанси и мускатно цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени. Од брашното едно јајце, една жолчка, млекото, маргаринот и сол замесете тесто. Формирајте бомбици. Во средината ставете по една кикиритка. Свалкајте ги прво во белка, а потоа во сусам. Наредете ги во огноотворен сад, испечете, сервирете и декорирајте. Добар апетит! За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите пилешки гради со печурки. Рецептот го започнуваме со тоа што на даската за сечење ги засекуваме пилешките гради и им ги отстрануваме коските и кожата. Со нож по должина ги засекуваме парчињата месо за да добиеме шницли. Шницлите ги толчиме со дрвен чук. Ги посолуваме. Потоа ги наросуваме со мелен бел бибер. Започнуваме со подготовка на филот. Шампиньоните ги сечкаме на тенки листови. Во тава за пржење на оган го ставаме маргаринот да се растопи. Мешаме се маргаринот побрзо да се растопи. Во тавата ги додаваме и сечканите шампиньони. Посолуваме. За време на пржењето промешуваме. Макдоносот ситно го сечкаме. Во тавата додаваме мелен црн пипер. Мајчината душичка ситно ја сечкаме. Во тавата ги додаваме и сечканата мајчина душичка и макдонос. Промешуваме. Ја тргаме тавата од оган. Ја земаме првата пилешка шницла и ја ставаме на даската за сечење. Врз шницлата ставаме од филот од тавата. Ги превиткуваме краевите од шницлата за да не испаѓа филот и виткаме ролат. Истата постапка ја повторуваме со сите 4 шницли. Во подлабок сад ги кршиме двете јајца. Ги матиме јајцата со жица за матење. Секој ролат го валкаме најпрво во брашно. Потоа во изматени јајца и на крај во лебни трошки. Вака подготвените ролати ги редиме на чинија. На оган ставаме тава за пржење и во неа масло да се загрее. На загреаното масло ги ставаме ролатите од пилешки гради да се пржат. Започнуваме со подготвување на сосот. На оган ставаме тенџере. Во тенџерето го ставаме млекото. Додаваме 2 лажици густин. Мешаме со жица за матење. Макдоносот ситно го сечкаме.
Во тенџерето го додаваме мелениот бел бибер. Потоа го додаваме и сечканиот магдонос. Мешаме додека сосот не ја добие потребната густина. Го исклучуваме огнат. Го посолуваме сосот. Испржените ролати ги ставаме на чинија обложена со хартија за да ја впие непотребната мрснотија. Ги редиме ролатите од пилешки гради на чинијата за сервирање. Еден од ролатите го сечкаме на половина. Со црпелка ролатите ги прелеваме со сосот од тенџерето. Украсуваме со кругови црвена пиперка. Додаваме прас, а потоа и морков. На чинијата го сервираме и претходно сварениот ориз. Овој рецепт ќе го најдете во новиот број на списанието Храна и вино, што веќе е во продажба. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг со овошна арома и карактеристична свежина и долг и сув финиш. Се служи на температура од 10 до 12 степени. Пилешкото месо засечете го на половина подолжина, источете го со чук и зачинете ги шницлите. Од испржените шампињони со магдонос, мајчена душичка и зачини подгответе фил. Нанесувајте на шницлите и свиткете ролати. Свалкајте ги во брашно, изматени јајца и лебни трошки. Испржете ги. Сервирајте ги со ориз, прелите со сос од млеко, густин, сечкан магдонос и зачини и украсете. Добар апетит! Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите тропикал торта. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме и во два различни сада ги ставаме белките и жолчките. Белките ги матиме со миксер. Во изматените белки постепено додаваме 20 лажици шеќер. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Во изматените белки ги додаваме дробените ореви, брашното, дробените лешници, сечканите смокви, сувото грозје и сечканите урми. Мешаме со лашица додека смесата стане еднолична. Потоа со раце ја дробиме обландата и ја додаваме во садот. Промешуваме. Тавите за печење ги обложуваме со хартија. Смесата за пандишпан ја делиме на два еднакви дела во тавите. Ги рамниме смесите за пандишпан. Тавите ги ставаме во редна. Печеме 15 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во садот со жолчките додаваме 200 грама шеќер. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Изматениот крем од жолчки го вариме на пареа. Чоколадата ја кршиме на парчиња и ја додаваме во садот. Откако кремот ја згусне, го тргаме садот од оган. Изладениот чоколаден крем пак го претураме во сад за матење. Во садот го додаваме маргаринот. Матиме со миксер додека филот се соедини. Пандишпаните ги вадиме од тавите и им отстрануваме хартијата. Им ги отсекуваме краевите за да добиеме рамни површини. Од двата пандишпана отсекуваме по една потесна лента. На долниот дел од првоаголна кутија за торта ја ставаме првата лента пандишпан. Ја премачкуваме со фил.
Втората лента ја формираме од двата потесни одсечени дела и неа ја филуваме. Врз филот ја нанесуваме третата лента пандишпан и неа ја филуваме. Почнуваме со подготовка на шлагот. Во сад за матење го ставаме млекото, го додаваме прашокот за шлаг. Матиме со миксер додека шлагот скусне. Бананите ги лупиме. Излупените банани ги редиме врз филуваната торта. Шлагот пак го ставаме во готверски шприц. Со шприцот со шлаг го прекриваме страничниот дел од тортата. Потоа со шлаг ги украсуваме краевите од горната површина на тортата. Со топчења шлаг ги прекриваме бананите. Декорираме со чоколаден прелив. Декорацијата ја завршуваме со зрна суво грозје. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 70 минути. Овој рецепт ќе го најдете во новиот број на списанието Храна и вино, што веќе е во продажба. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје! Од изматените белки со шеќер и преостанатите состојки подгответе смеса. Испечете пандишпани. Сварете крем од жолчките изматени со шеќер и чоколадата, изладете го и во филот мешајте го маргаринот. Од пандишпаните отсечете по 1/3 за да добиете 3 ленти. Филувајте ги и наредете ги една врз друга. На тортата наредете ги излубените банани. Украсете со изматен шлаг и декорирајте. Добар апетит! Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња. Оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Зачин К+, произведен од органски сув зеленчук, мирисни зачини со најдобар квалитет, надополнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин К+. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонјезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. Хималајска сол содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Гурмани, излезе новиот тематски број на списанието Храна и вино, матурски и други свечености. Подгответе се навреме за одбележување на вашата матурска прослава со трпеза што ќе воодушеви секого и вкусни предјадења, главни јадења и десерти во кои ќе ужива секој. Не пропуштајте го новиот тематски број на списанието Храна и вино, матурски и други свечености. Веќе е во продажба.
Се надеваме дека со нашиот избор на јадења ви помогнавме да се одлучите што вкусно да сготвите за утре, а за следната емисија ви подготвуваме. За предјадење, коктел печиво, како главно јадење, јунешко во гурмански сос. За десерт, колач тони,